Основниот суд Скопје 2 донесе решение со кое ја прекинува постапката за отворање стечај на компанијата Производство на топлина Балкан Енерџи од Скопје, пренесува МИА. Во образложението на решението на надлежниот суд, како што информира МИА, стои дека ваквата одлука е донесена откако до судот се доставени докази дека компанијата ги има подмирено сите финансиски обврски и оти нејзините банкарски сметки не се блокирани. Со ова судот констатира дека престанува работата и на претходно назначениот привремен стечен управник. Со ова судот констатира дека престанува работата и на претходно назначениот привремен стечаен управник. На ваквото решение на судот не е предвидена можност за жалба од страна на подносителите на предлогот за отворање стечајна постапка, информираат од МИА. Со ваквиот епилог, се нагласува во соопштението, отстранети се сите формалности, пошто Производство на топлина Балкан Енерџи продолжува со интензивните подготовки и ремонтни активности на постојките за претстојната грејна сезона, за нејзин успешен старт во законски предвидените рокови.